Направено со љубов е мотото на шестото издание на културно-музичкиот фестивал Струмица Open Fest, кој вечерва и официјално стартова и ќе трае до 13 август. На шесте отворени сцени во Струмица ќе се одржат 15 културни настани и 20 музички концерти со над 80 артисти, сликари, поети, пејачи и музички групи. За организаторите, годинава е најобемна програмата. Тоа што го нудиме е вечери на поезија, вечери на филм, вечери на афоризми, ликовни колонии, многу концерти, летна школа на гитара, џез сцена, хип-хоп сцена, имаме изложба на фотографии од Струмица, имаме детски фестивал, имаме театарска представа, имаме трка на келнери. Сметам дека многу нешта направени со љубов во ова шесто издание на Струмица Open фестивалот. За организаторите, фестивалот е своевидно културно лето во Струмица, кој очекува да привлече над 150.000 посетители, кои секоја вечер ќе уживаат во богатата културна и забавна програма. Мислам дека ќе ги надминеме бројките кои што до сега сме ја имале. Мислам дека ако се движиме бројката од 120 до 150.000 народ, мислам дека би биле задоволни и со оваа бројка, но многу ми е битно сите тие луѓе кои што ќе дојдат во Струмица и самите Струмичани да убаво да си поминат во овие 11 дена, бидејќи многу труд, многу енергија вложуваме во овие настани и мислам дека ќе има резултат. Годинава, фестивалот ќе чини околу 150.000 евра, од кои педесетина се обезбедени од буџетот на општина Струмица со одлука на струмичките советници.